Сите вработени во јавната администрација ќе добијат намалена плата од по 14.500 денари за април и мај, најави лидерот на СДСМ Зоран Заев. Платите на функционерите ќе бидат сведени на минимум, рече Заев, кој објави пакет економски мерки кои ќе треба да бидат доставени до владата. Во кое својство Заев како партиски лидер на партија на власт најавува мерки за намалување на плати, барем за сега останува непознато. Сите функционери и раководители одат на минимална плата. Сите избрани и именувани функционери и раководители на државно и на локално ниво, пратеници, премиер, вицепремиери, министри, градоначалници, директори, раководители, судии и обвинители, ќе земаат минимална плата од 14.500 денари за месеците април и мај. Ова не се однесува на докторите, медицинскиот персонал, полицајците и војниците кои помагаат за справување со коронавирусот, рече Заев. 14.000 денари ќе земаат раководителите и министрите. Директорите, но и министрите кои земале 90.000 денари плата може да преживеат, но останатите кои досега добивале едвај по 25.000 денари, сега со 14.000 тешко дека ќе опстанат. На ова реагираа од опозицијата. Велат дека овие мерки биле за колапс на стопанството и со чие кратење на плати најмногу ќе се удри врз оние со пониски примања. Во ист кош ги нареди министрите, директорите и функционерите со работниците со пониски примања, на кои сега им вели дека ќе земат иста плата, иако претходно имале различни приходи. И додека крати плати на работници, не заборави владата да донесе уредба со која ќе може да врват тендери и трошења пари, за да им се наполнат џебовите на функционерите на власт. При тоа не скрати ништо, ниту од привремените вработувања и илјадниците партиски војници на СДСМ кои земаат пари, а седат дома. На пресконференцијата Заев рече дека сите мерки се на здрава основа со финансиски план за реализација, вредни околу 200 милиони евра за поддршка на граѓаните и стопанството.